Неколку тимови второлигаши доставија иницијатива до Фудбалската федерација на Македонија со која бараат првенството да биде прекинато. Првата лига да се прошири и во неа по автоматизам да влезат трите најдобро пласирани од двете втори лиги. И во втора лига секако да нема испаѓање. Причините за барањето на одлагањето се добро познати и се именуваат феномен COVID-19. Инаку, меѓу потписниците е фудбалскиот клуб Тиквеш, кој е на третото место, со што една ваква иницијатива лично им одговара. Од регионот потписник на оваа иницијатива е фудбалскиот клуб Осогово, кој се бори за опстанок во второлигашката конкуренција. Фудбалскиот клуб Брегалница спокојно ја чека разврската без да ги коментира ваквите иницијативи. Брегалница го чека официјалниот став на надлежните, односно владата, која по првомајските празници треба да се произнесе како натаму и што натаму со состојбата ковид и во областа на спортот и фудбалот, па дури потоа може да се разговара за разрешница на фудбалското првенство на Македонија.